продолжуваме понатаму, нашето евроинтегрирање и почетокот на преговори во голема мерка зависи и од една од најмокрите земји во Европа, тоа е Германија, која како што знаете има нова влада која ќе ја предводат социјалдемократите. Во врска со тоа, како ќе се позиционира оваа влада, какви се разликите со поранешната која ја водеше канцеларката Меркел, разговаров со поранешниот европратеник кој е од социјалдемократската партија на Германија, господинот Кнут Флекенштајн, па да ја видиме неговата изјава. Well, I think it's very clear that she and also the new government will be very much in favor, for example, opening the negotiations with North Macedonia and Albania better today than tomorrow. But you know, this is a question of European Union, and we have these problems with our own rules that we have to have all on board. So they will continue to push on Bulgaria to not to block anymore the process. That is what they can suggest, what they can deliver, and hopefully they are a little bit more successful than the past government. Ова е дел од интервјуто, а сега со мене во студиото е Бојан Панчевски, инаку дописник на Wall Street Journal од Берлин. Бојан, добро вече, добро дојде во нашата анализа. Прво прашање, доаѓаш од Берлин, таму и живееш, случајно си овде приватно, па имав можност да те начекам, што би се рекло. Која е разликата меѓу демохристијаните и социјалдемократите во Германија во однос на проширувањето, и дали тука може да се очекува некаков нов квалитет на тој процес, односно на интерес за тој процес? Добро вечер тебе и на твоите гледачи. Значи, Германија никогаш не била проблем или пречка или некој баласт на македонската одисеја кон Европската Унија. Значи, Ангел Меркел 16 години беше поддржувач на проширувањето, имаше многу исклучително беневолентен однос према Западниот Балкан. Македонија исто така, таа дури беше тука пред референдумот, нели, тоа е сепак некој исклучителен гест од нејзина страна. Тоа ќе продолжи со новата влада. Новиот канцелар Олаф Шолц е од социјалдемократската партија. Тој исто така е исклучително проевропејски настроен, за проширување и така натаму. Значи, нема ништо да се промени во Германија. Може би дури и уште повеќе ќе подржуваат германците тие некои интегративни процеси, посебно што можно е Министерството за надворешни работи и за Европска Унија да биде во раците на Зелената партија, која што се исклучително отворени. Уште по-отворени кон тоа, да. Те прашувам во смисла на тоа, бидејќи многумина велат Бугарија е таа која го држи ветото, но зад бугарското вето се кријат другите поголемите земји членки на Европската Унија, кои би евентуално, нели, не би баш не се спремни сега да се почне да се воопшто допира до тој процес кој е непопуларен во Европската Унија, и меѓу другото, додека не се решат оние проблеми кои ги има Европската Унија внатре со сите блокади кои се случуваат. Епа, види, тука лежи сајако. Значи, јас претходно бев долги години во Брисел, известував за Европската Унија, и моето искуство е дека ниједна земја всушност не сака да има понатамошно проширување на Европската Унија, барем не во догледно време. Значи, тука да се разбереме, сите се они многу отворени и позитивно расположени, ама реално гледано, политички гледано, никој не му одговара тоа, поради две причини. Првата причина е што во земји како Франција, например, проширувањето е еднакво на миграција. Миграцијата е огромен политички проблем во Европска Унија денеска. Еве, гледаме што се случува на границата со Беларус, помеѓу Полска, Литванија, Латвија и Беларус. Има неколку илјади мигранти од Ирак, кои што тоа е огромна една политичка криза за Европската Унија. Значи, тоа е првиот проблем. Вториот проблем е што последното или предпоследното проширување 2007 година, Бугарија и Романија кога влегоа, не се гледа веќе како некој голем успех, оти во вие земји социјоекономскиот развој стагнира, корупцијата е на исклучително високо ниво,
политичката култура е на исклучително ниско ниво и понатаму дури и Полска и Унгарија, кои што се придружија на Европската унија 2004 година и се еден клучен дел од таа Европска унија. Се влегува во клеш со... Да, тие имаат внатрешен конфликт постои кој што не може да се разреши, пошто тие веќе се долгорочни членки на Европската унија, а одат по еден друг пат во ред... И либерализам, така наречено. Така се нарекува во Унгарија, да. Во Полска не се нарекува така, има друга визија, но сепак тие разлики не можат некако да се усогласат и има огромен проблем. И сега, како би, што би се случило, ова е сега, значи, од перспективата на политичари во Европската унија, кога би се придружиле слични такви некои премиери или председатели од Западниот Балкан, кога би се формирала една коалиција на илиберални или корумпирани недемократски какви било земји во кои што овој регион секако спаѓа, да не се лажеме. Така да мислам дека таа перспектива никому не му се допаѓа. Значи, мислам дека процесот е реформиран за придружување на Европската унија на иницијатива на Франција, што сегашните услови се такви да може вечно да трае. Значи, може и да се уназади една земја. Порано не беше така, имаше процес на автоматизам. И покрај тоа што Романија и Бугарија има известни проблеми... Клаузули со условување, да. Сепак може да влезат по некој автоматизам. Тоа веќе заврши, нема да се случи повторно. И утре да почнеме преговори, тоа може да трае со години, со децении дури, ако има проблем. Па и да бидеме земја членка, кој знае како ќе биде тоа. Да. Сакам да ти искористам малку и за вака еден поглед од надвор за она што се случува сега кај нас, но предходно во врска со оставката на премиерот Заев и ова што сега случува кај нас, да видиме што рече Кнут Флекенштајн, кој е еден од поддржувачите на оваа влада со оглед на тоа што се сестриски партии, со германските социјалдемократи, со социјалдемократскиот сојуз кај нас. Well, I think there are two things. The first is, of course, the losses in the local elections. That's okay. I understand that this is a real hard punishment also for this government. But on the other hand, you are right. I think the people in North Macedonia are disappointed that he did not deliver, but he could not deliver because European Union is not delivering. And this is the reason why we have to do all our efforts to solve that problem internally in the European Union and put pressure, if necessary, on Bulgaria to be more constructive and not to block the whole process. Тоа беше Кнут Флекенштајн. Многу ми не го толкува тоа дека всушност владата на Зоран Заев е жртва на таа колебливост на Европската унија и немогта незина да испорача она што реално вети. Еве, како што спомена и ти, канцеларката Меркел беше тука за референдумот да го подржи, да подржи промената на името. Советување дека не чека европска перспектива. Како ти изгледа мислам, тебе? Мене тешко ми е да коментирам, ја не ги следам многу партиско-политичките премрежија во Македонија. Мислам, малку гледав од кампањата и секако дека веројатно игра една улога, може би значителна улога, разочарувањето кај луѓето. Оти, нормално, ние направивме огромен исчекор како држава, се промени името, тоа е, нема преседан за такво нешто. И сепак не се исполни ветеното од страна на Европската унија поради едно вето од Бугарија и секако мислам јасно ми е дека постои тоа разочарување. Од друга страна не можам да коментирам колку луѓето и не се разочарани поради се друго. Значи каква е ситуацијата овде, било која партија на власт, здравството е катастрофално, образованието е катастрофално, инфраструктурата е катастрофална, пензиите, платите се ниски, нема економска перспектива, младите се селат масовно во странство, значи уште моја генерација тоа го правеше, сега уште бетере. Не гледаат луѓето перспектива, така не мислам дека може се да се префрли на тоа разочарување. Секогаш делот е таму, но генерално постои разочарување со сите политички партии, сите политички опции. И ја малку гледав на телевизија, тука сум приватно, ја гледав кампањата, значи владата ја нарекуваше опозицијата зло, опозицијата ја нарекуваше владата, ми се чини, криминално сдружение. Значи, на тоа ниво се разговара, на таа поляризација достигната, може би едно дно, каде што луѓето не можат ни да разговараат меѓу себе, не може да има конструктивна размена на идеи, на политика, на било што. Така да мислам, разочарувањето е длабоко, системско и не знам, доста сум песимист кога доаѓам овде. Бојан,
ги следал процесите во Источна Европа, како новинар. Дописник на, на повеќе медиуми, сеја си на Wall Street, на престижниот Wall Street Journal за Европа. Самиот процес на преговори, дали носи во оваа смисла во која говориш, известни квалитативни промени во обштеството? Известен фокус на, на, на нешто што, што е многу поважно за квалитетот на животот на граѓаните. Тешко да се каже, мислам дека единствено во процесот на преговори, значи процесот на придружување на Европската унија има некоја шанса да се влијае врз приликите во, во земјата која што има аспирација да стане членка, како што гледаме со Бугарија и со Романија, еднаш кога ќе станат земји членки веќе нема никаков начин да се влијае врз нив и, и, и не го достигаат тоа демократско, економско, социјално ниво на, на постарите земји членки. Например, ако ги споредите Холандија и Бугарија или Финска и Романија, разликите се огромни и се чини дека се продлабочуваат. Значи, тука, во тој некој процес на, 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 на преговори, може нешто веројатно и да се направи. Сега, колку ќе се промени реално животот на граѓаните во таа земја, тешко е да се каже оти. Кај нас проблемите се економски, не верувам дека економските проблеми ќе може да се решат. Постои голема надеж дека еднаш кога, ако би биле земја членка, би имале пристап до некои европски фондови и така натаму. Не знам тоа колку би било. Добро, Полска и Унгарија, например, имаат до сега добиено заедно 200 милиарди евро. Да, апсолутно. Што е, да, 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 апсолутно. Во Унгарија и различно, тоа е интересно да се гледа како се користат тие фондови. Во Полска има многу ниска корупција, таму стварно се гради инфраструктура, стварно се користат тие фондови. Имаат ефект. За, за економски да. Раст, значи имаат ефект, тоа се проточува во, во приватна иницијатива, значи општеството профитира од тоа. Во Унгарија е малку поинако, има разно разни обвинувања за корупција и така натаму. Видовме во Хрватска, новата обвинителка европска, има и првиот случај во Хрватска сега за злоупотреба да, на европски фондови. Да, да. Добро, барем има некој кој да А секако, секако да, дека да има има огромна корист за едно општество кога ќе се придружи на Европската унија, посебно за овие општества од, од земји како нашата кои се во развој, кои што се можеби посиромашни, поинако е со Германија, поинако е со Франција, тоа се земји кои што се нето допринесувачи на ЕУ буџетот, значи они тие плаќаат повеќе отколку што земаат, да. А земји како Унгарија и Полска добиваат секогаш повеќе отколку што да. Уплаќаат внатре. А Бојан, ти благодарам што беше гостин во оваа анализа на 21. А вам почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и догледање.